Професор Топанчевски, дали во една ваква ситуација која што влада во земјава може да се дојде до решение за специјалното јавно обвинителство и новиот закон за јавно обвинителство? Комплексна ситуацијата, временската отсечка или факторот време не е на наша страна како држава, како општество, така што ја се надевам дека во овие 10 дена што ни остануваат до 15 септември, која што е крајниот рок за постоење на специјалното јавно обвинителство, ќе се изнајде некакво решение кое што нема да биде политички договор, туку ќе превладуваат или ќе доминираат или ќе бидат превалентни токму правните аргументи. Во таа насока само би подвлекол дека дополнително се комплицира ситуацијата со притворената специјална јавна обвинителка, каде што практично се очекува или се чека да заврши постапката во однос на нејзиното разрешување. Професор, како го оценувате досегашниот тек на водење на истрагата за скандалот за аферата Рекет? Значи, јас не ги немам сите информации за Рекет, меѓутоа од она што слушам, од она што гледам, се работи за комплексен настан, казано правен настан, каде што парс про тото, велат старите римјани, се гледа само еден дел од сантата лед. Неколку луѓе кои што во моментов се притворени, меѓутоа, моје лично мислење, а и на повеќето колеги, дека практично тоа е само едно парче од комплексниот казнено правен настан. Токму затоа, можеби треба да се даде и малку време, она што мора, според мене да се води сметка посебно е да се интензивираат активностите околу откривањето на некои други лица кои што евентуално се инволвирани, а за кои што се шпекулира или се претпоставува дека се дел од оваа голема афера. Професор Топанчевски, изминатиот период можеме да слушнеме заговарања од ваши колеги дека можеби е добро странец да седне на позицијата јавен обвинител. Колку во овој момент тоа е добро или лошо? Јас тврдам и натаму одговорно дека во Република Македонија има луѓе кои што може одговорно да ја вршат таа задача. Да биде прв човек на тоа ново обвинителство што ќе биде за сузбивање на висока корупција и организиран криминал. Дефинитивно не сум сигурен дека кој да е странец би можел да се снајде. Сепак правото е специфична проблематика и сфера, не се работи за IT сфера и така натаму, дефинитивно има своји специфики, така што странецот како странец можеби убаво ќе биде да има некаков контролен механизам во остварувањето на зацртаната цел, меѓутоа како обвинител странец како решение мислам дека имам одредена резерва, односно задршка во однос на тоа. Контролен механизам предлагате? Контролен механизам затоа што ние се покажавме како незрело општество во смисла на тоа дека многу верувавме во концептот на специјално јавно обвинителство и тоа ни се врати како бумеранг. Благодарам за интервјуто за Гласот на Америка. Благодарам за поканата.